Еве го почетниот кадар на овој клип. Кога ќе дојдете ваму, го читате овој натпис: "Are you for coffee today?" Дали сте за кафе денеска? И само дискретно 30 секунди го пуштаме, односно 30 сантиметри видео објективот и го гледате кафето со најубав поглед на светот. За да знаете каде точно се наоѓам, долу пред мене, еве ја екипата. Јас се наоѓам на една платформа, на едно ресторанче. И сега одиме до оваа втора платформа. Значи, да видиме кој има, дали е отворено, дали има воопшто некој за... Еве, има тука уште еден видиковец. Еве, чисто да видите комплетното случување. Еве уште еден натпис. Идам премиерно, така што заедно ќе учиме покрај вас. Ќе го прашам другарот Адем што значи овој натпис. Од моето скромно познавање на албанскиот јазик, mirë значи добро. И сега можеме да теоретизираме дали е добро кафе, добро време, како и да е, одиме до следната платформа, каде што има Кока-кола, кој што некој си е оставил и не го фрлил ѓубрето, Балкан си е секаде, па дури и во вакви велелепни убавини. Еве го ова зошто се качивме. Го гледате она неверојатно сино базенче кој што може да се види само од тука. Неверојатна сина тиркизна боја. И у суштина се создава овој базен, син базен, и веќе доле се е историја. Ние да прошетаме по нашата мисија. Еве, сега ќе видите уште еден натпис. Bread, salt, heart. Леб, сол, срце. У суштина ни ја дава смислата за животот, дека доволно да имаш леб, сол и срце и веројатно целиот живот ќе го живееш во неговата највозвишена форма на среќа. Моето интимно толкување. Секој кој што... Ајде да видиме што има наваму. Еве, видете едно прекрасно дрвено куќиче. Ајде да видиме начинот на градба. Северниот дел на Албанија, целокупниот овој дел од Валбона и Тет е препознатлив по ваквиот стил на куќи и дефинитивно тоа е заштитен знак на овој дел од... Еве, гледате, веројатно тука веќе, веројатно се подготвува сезоната. Тука има ливада за шатори поставување. Овде има камена куќа, овде еден видиковец. Значи, затворено е, како што гледаме. Ево уште една платформа и еве ви импровизиран, односно така наречен полски тоалет, и нема подобро чувство од полскиот тоалет. Одиме во истиот правец по кој што дојдовме, за да ги видиме овој импровизиран ресторант. Една масичка со две клупи, уште една масичка со две клупи, поглед кон синото око и еве го овој затворен ресторански дел. Очигледно дека денеска е ден недела, патем е затворен. Газдите не се тука, што би рекле. Еве. И во суштина, да видиме, има уште неколку натписи. Еве. Traditional food, традиционална храна. И ништо подобро и повеќе не очекував од едно вакво место, освен да најдете традиционална храна и еве. Животното мото: love, life, laugh. Или љубов, живот и смеа. Светото тројство за квалитетен живот. Ако гледате, парите никаде никој не ги спомнува, заради тоа што easy come, easy go. Може би треба да има натпис, за да впечатокот биде комплетен. И еве од натписите одиме овде на локалното јазично говорно подрачје, односно на албански јазик. Дополнително ќе ви кажам што значи во консултација со лицето за олеснување на контакти во Албанија, олицетворено во ликот и делото на Адем Асани. Тоа е, екипо, засега толку од овој неверојатен збир на енергија и убавина. До следниот клип.